во потврден хадис, потврдена изрека, автентично предание на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем вели: Рагима анфу раджул, рагима анфу раджул, рагима анфу раджул, кул амин я Мухаммед. Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем ден качувајќи се на мимбер изговори три пати амин, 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 амин. Што значи амин? Амин е арапска збор. Во превод значи Аллах прими го, Аллах одзви се. Па кога се симна пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, некој од асхабите му рече: Ја Расул Аллах, ти немаше обичај, ти немаше пракса кога се качуваш на мимбер да речеш амин. Зошто го изговори овој збор амин три пати? И пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рече: Ја ени Џибрил, ми дојде Џибрил, мелекот која доставува Аллаховата објава, ми дојде Џибрил алейхи салам и ми рече: Рагима анфу раджул, пропаднат нека биде оној. Слушајте, драги браќа, кои се тројца пропаднати? Кои се тројца проколнати? И внимавај да не бидеш од нив. Рагима анфу раджул, пропаднат да биде, проклет да биде, уништен да биде оној мен адрака Рамадан, кој ќе го дочека Рамазан и шериф здрав, жив, фелем јукфар лаху, и не успе да му се простат гревовите овој месец. Проклет да биде оној кој ќе го дочека Рамазан и шериф, не го пости овој месец и не успе да излезе со простени гревови после завршувањето на овој месец Рамазан. Речи амин Мухаммеде. И Мухаммед со селем рече амин. Тоа е прво. Второ, рагиме анфу раджул, проклет да биде, уништен да биде, пропадна да биде оној мен адрака валидеј ел ихдахума, проклет да биде оној кој ќе ги доживее двата родители или пак еден од нив и не ги почитува и не заслужи да влезе во дженнет, проклет да биде тој. Родителите се наша најширока врата за дженнет. Не пат, тие се автопат за дженнет. Со наша почит кон нив, со наше доброчинство, добродетелство кон нив, ние го отвораме дженнетот. Ние влегуваме во дженнетските пространства. Проклет да биде оној кој ќе ги доживе двата родители живи или еден од нив и не ги почитува и не заслужи да влезе, да влезе во дженнет. Проклет да биде. Проклет да биде. И Мухамед со себе рече амин. Аллах прими ја довата. И трето, драги браќа, раги ме анфу раджул, проклет да биде оној човек мен зукирту индаху фелем јусалли алей, проклет да биде оној човек кога ќе се спомене името на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем и не донесе салават за пејгамбера Мухаммеда саллаллаху алейхи ва саллем. Ние сме должни, драги браќа, и земете го како пракса, земете го како мој совет. Тоа е пред се прво порака од пејгамбера Мухаммеда саллаллаху алейхи ва саллем. Проклет да биде оној кога ќе спомне име на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем и не рече во себе алейхи салату ва салам. Не донесе салават на пејгамбера Мухаммеда саллаллаху алейхи ва саллем и со тоа ќе влезе во џехеннем, со тоа ќе влезе во прекол. Речи Мухаммеде амин и рече амин. Ние сме должни, драги браќа, секој пат кога ќе спомене име на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем да донесуваме салават за него.